од Стариот Завет, Новиот Завет е тоа што, пример, за прв пат во историјата се дава некакво си право на, на жената. Затоа што во Стариот Завет никаде не се споменува ни една жена, додека во самото кај Исус се спомнати доста жени. Значи, дадено е големо значење на неговата мајка Марија, на блудницата Марија Марија од Магдала, нели, која што ете после низ цел живот низ она го прати него, после жените Марија и Марта од Витанија и слично. Значи, што во Стариот Завет на некој начин било незамисливо. Значи, за прв пат во историјата се дава право некој на жените. Друго што се разликува Стариот и Новиот Завет е тоа што им е дадено на луѓето слободно веќе сами да размислуваат. Тука поготово е дадено од делата на апостол Павле. Значи, кога апостол Павле го прашуваат дали ние евреите смееме да јадеме свинско или дали ние да вршиме образување, затоа што образувањето кај машките деца е еврејски обичај, не е муслимански обичај. И апостол Павле вели дека можете сами, ништо нема да добиете, ништо нема ни да изгубите. Значи, он им остава самите на луѓето да решат за тоа. Значи, едни закони кои што се многу понапредни. Е, сега, што се случува хронолошки тука да ја вратиме последните три дена, значи, петокот, саботот и неделата. На петокот, 13 Нисан, Исус е распнат. Он умира на крст. На сабота, кога е денот на Паска, значи, Шабаатот, он целиот ден престојува во гробот. И во недела кога он оди, кога жените Марија и Марто одат на неговиот гроб да го зачистат, они гледаат дека каменот е трнат и веќе таму не се наоѓа Исус. Што овдека сакам, мислам, што се кажува фигуративно. Значи во петок кој страда? Кој умира? Умира Стариот Завет. Умират законите што владеат во Стариот Завет. Во сабота да си го слави оној кој што ги слави Стариот Завет. А додека во неделата што воскреснува? Воскреснува Новиот Завет, едни нови правила, едни нови закони што се дадени во историјата, едни закони кои што се многу посовремени, многу поприфатливи, многу подобри, многу послободумни за разлика од законите што биле напишани во Стариот Завет, кои што може да се држат стрикно за она како што биле напишани, рецимо, од страна на тогашните рабини и свештеници. Тоа е всушност ние што го славиме за Великдено. Значи, тоа е воскреснување на еден нов стил, нов начин на живење. А сега ќе го замолиме нашиот соговорник Зоран Вилчевски да прокоментира. Ке биде интересно тоа да се чуе што ќе речат астрономите за потеклото на символот на црвеното јајце. Па, да, интересен, мислам, интересно од каде потекнува. Блудницата, која што, нели, Исус во Библијата ја спасува, нели, од каменување, кога вели кој нема ни еден грех, ни еден грев, прв нека го фрли каменот, низинот име е Марија од Магдала. Е, се видите, тука би сакал да напоменам нешто, често се прави грешка околу ово име, се споменува како Марија Магдалена. Марија Магдалена е некоја си шпански-италијански изведба на ово име. Иначе, вистинското име на таа блудница е Марија од Магдала. А Магдала е градче кој што денеска се наоѓа на перифер, мислам, као некоја си населба или селце, поред Ерусалим. Иначе, во тоа време... Но каков контекст е Марија со црвеното јајце? Па, откако во неделата, нели, кога он воскреснува, она зима едно јајце, го фарба, нели, со црвена боја, тоа е символ, нели, на крвта, и го праќа на тогашниот римски владетел Тивери. Као символ, еве, дека воскреснува еден, е она преска што го кажа, воскреснува еден нов закон, едни поубави правила на едно меѓучовечко однесување во тоа време. Значи, тоа е символот на црвеното јајце. Тоа е испраќање на Марија од Магдала на тогашниот римски цар Тивери. И од тогаш станува традиција да секоја година, по повод Великден, нели, да, мислам, по повод воскреснување на Исус Христос, да се фарбаат тие црвени јајце. Меѓутоа, нели, нормално, кај различни народи, различни се толкова. Во тоа време биле фарбани три јајца, кај што и ден денеска, мислам,
до пред стотина години всушност за Великден се фарбало три јајца. Едно јајце нели било за куќата, едно за стоката и едно мислам за црквата. А добро, дали и останатите и другите религии, како што е исламот, јудејството и така натаму, имаат празник кој што е по нешто сличен на Великденот, да не речам идентичен? Да. Да, сите три монотеистички религии, значи јудизмот, кој што се јавува како прва монотеистичка религија, кој што после испаѓа христијанството, исламот си имаат свој вакви празници, кој што е Великденот. Кај евреите, тоа е најголем празник е Паската. Паската секогаш се паѓа на 14-тиот ден во месецот Нисан и во еврејскиот календар се е така наштелуван, така се дотерува, значи почетокот на новата година, односно први тишри, да секогаш 14-ти Нисан се падне на денот Сабот или Шабаат, некој што го нарекува. Значи ден на одмор кај евреите е Саботата. Е сега, што они прославуваат на тој ден? Паска значи премин, односно духовен премин, значи односно се слави или како што они уште го нарекуваат празникот на бесквасните лебови. Значи, празникот на бесквасните лебови. Ага. Кога нели Мојсес се зајадува со тогашниот фараон и едно од последните, нели, едно од последните црни работи кои што му ги праќа нели на фараонот е тоа да секое првородено машко дете во египетската држава настрада, односно да почине. Е сега, за да тоа не се случи, за да ги заштити еврејските деца, он наредува, он мислам на својот народ, на евреите, им вели да секој да заколат по едно јагне, да го со влезот на вратата да го попрскаат со крвта на јагнето, да направат чорба од горки плодови, за да се седат на горкиот живот, нели, во што живееле во ова, во Египет, и да направат леб без пасец. Значи, и со тоа, всушност, ете така, се симболизира тоа преминување на Мојсе, нели, мислам сега да скратим малце приказката, Мојсе го поминува Црвеното море, удара со стапот, нели, на водата се раздвојува и он ги поминува евреите низ Црвеното море и ги носи во ветената држава, односно во Палестина. Е сега тоа всушност, значи, символ, тој премин, тој духовен премин, значи, преминување од една стара, од една религија која што содржала повеќе богови, во една нова религија која што всушност ќе се почитува само еден бог. Значи, и со тоа ним ги носи оние, нели, преска што ги спомнавме 10 Божи заповеди на двете плочи кои што му биле напишани горе на Синајската гора. Исто за тоа го има и во исламот. Во исламот тоа се празнува во 9-тиот месец, Рамазан. Рамазан. Рамазан е 9-ти месец во исламскиот календар, меѓутоа поради тоа што исламскиот календар е за 11 дена пократок во однос на денешниот Грегоријански, секоја година за 11 дена порано се поместува и самиот празник на прославата. Меѓутоа, муслиманите во тој месец, значи целиот месец, они се должни да го држат оној пост, односно од изгревот на сонцето до заоѓање на сонцето, они да се откажат од секакво внесување на храна, вода, на пијалок, на тутун, на се тоа од сите они интимни работи, за да се докаже верноста према Бога. И тоа не е од Рамазан, од тој месец значи вруќ песок. Значи на арапски Рамазан значи вруќ песок. И од тука, за да верноста биде поголема према ова, значи Мухамед тогаш и луѓето кои што го пишуваат, нели, Куранот, им кажу и нагласува дека не е доволно само да се биде верник на збор, него тоа мора да се докажи во најтешкиот месец. Значи во најтешкиот месец луѓето да се откажат од јадење, а поготово од вода. Мислам, пошто знаеме, нели, кога се појавува Куранот, се појавува во Саудиска Арабија, на предел кај што е температурата, кај што достигнува и до 50 на степени во сенка. Значи и муслиманите го имаат тој празник. Дак, Байрамо, некој што го нарекувате. Е, сега во продолжение, може би, ќе биде интересно да видиме какви се разликите и сличностите кога станува збор за постот.
како се пости кајманска и православните, а како кај римокатолиците, например. Но, да го ставиме ова за малку подоцна, со оглед на тоа што е го точно е 23 часот, да го чуеме нашиот хит «Недоник». Вселена, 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 вселена. Добро, Зоране, рековме пред малку, ќе конвертираме едно прашање, ајде сега да го отвориме, значи, да зборуваме малку за постите. Кај нас православните знаеме колку време се пости и како, но колку трае постот и како постат римокатолиците? Па еве, мислам, која веќе сме кај постот да го објасниме, мислам, постот. Постот, нели, е откажување од мрсна храна, меѓутоа постот не е само од